Poștoplerii, prevaranții, mafia, cistă mafia. Da. Cum vede, cum da gonă de ea, dar... Mi vede, știți, dacă ai avut televizie? Te vede, oficiu. Epa, sistem, dacă se rușinați, vă mați, gătriți, nu? Hristos, cu așa? Ова е проклета држава веќе 20 и кусур години, независно потонати кој погоре подоле помнати во минус од дното сме. Смртата постела тоа што не останало, зар не? Партиите помагаат да се збогати, тој што е веќе богат ќе биде подобро некогаш, памет солат. Народот нема покажува останат на работ, пред амбисет нам пада тоа му е патот за радост. Лаги, но до кога ти остава траги, кај што нема што да јадат, нема ни зави. Здраса тоа е како алат, како сито, не три се секој дневна од нас па ја сито. Легална мита, тоа е легален рекет, бетонот ни е кревет, го нема топлото меко во девет. Пазар имало елита, вода жарова или се 20% што го пушат на владата. Гинат луѓе бе, се гинат, пукаат нерви, повеќето умират од нервоза и од проблеми. Каде и до кога вака даваш прст барата, земи од богатиот на нина, тој со мала плата. Јеби га паметни, помалку паметни има робот купана нива за некој погода ждрига. Храната за сите лица како совица, чаме се моли, не дава мајка Богородица. Ти става зетини пари, они крстота гробот. Кога се раѓаш и умираш, пак ти пие попот. А тоа ќе убеве од кај пари бе братец. Не ме здравје ќе дадеш, а народот го крадеш. Нема вези духовността, верувај во неблиските. Кога се тука до нас, не мисли на ништо брат, ќе биде подобро пак некогаш. Понекогаш крадине стега, мислите бега, ти влагам во кожа на тие и што нема. От 15 до 25 години деца аргатат, работат само строго за промени. Животот да им пее како порано што пиеше, а сеја се осекат исто ко на 50 години. Старост да приеба младост, овек градост, ово е нашата ПХД реалност. Криминалот не ги чуди луѓето, тоа е нормална појава, место прскање во ѓурето. Јеби га, не знам колку боле на двор, е слободен кој птице, се осетја колко затвор. Ние сме богата држава, имаме едно име, не е бе кој стигне, земи го грто за пример. Под пароли, пароли, јеби ги оста да гори, да збори дека ќе бидат подобри нашите школи. Историјата ја учат, а се мисля ни по струга, треба да знаят дека некој дана нас те фугал. Бесплатен факултет за луѓе да се паметат, а се уште има едно 30.000 без работа. Каде е средната класа ко порано? Не поклонивме тврдо главо на знамето во главо, али крпиме сме трпеле, крпиме сме крпеле. Така и така цел живот во круг ние се вртиме. Битна буја ме пари со скопје усло, програмер си игра, стрим сити за својот лаптоп. Едни градат и крадат на културен начин, а тие прилив се за на крз да ги качиеш. Некој ти каже неа ти копна брат, ти си анти, ова се факти за некој глупак да свати. Но ќе биде нека, нека ја чува, што понатаму, како ветерот ја дува.